Здраво, Македонио! Албанија и официјално ги започна преговорите со Европската Унија, а кај нас официјално продолжи трагикомедијата. Не сме виновни ние кои ве дотеравме до оваа состојба. Крива е новата власт, бидејќи не продолжи да ја срка нашата манџа. Но пред да дојдеме до тој дел, ајде да видиме како изгледа едно европско поведение, каде нели и ние се стремиме со нашето. Председавачот на Европската Унија, Унгарија, преку својот министер за надворешни работи, Петер Сиарто, искрено кажа дека одлучувањето со консензус не е ниту нашиот најголем проблем поради бугарското вето, туку немањето расположение во Европската Унија воопшто за проширување на Унијата. Како председавач со Европската Унија, унгарскиот министер за надворешни работи најави континуирана поддршка за Македонија за започнување на пристапните преговори, кога ќе биде подготвена. Though you might hear pro-enlargement statements from most of the EU member states publicly, but believe me, when we sit together 27, some of them usually put forward rather obstacles, concerns and criticism instead of supporting the process. Едноставно си раскажа човекот. Пред вас новинарите, други ве колеги ке зборуваат за мет и млеко, ама кога сме сами на состаноци, се против проширувањето. Лицем светци, срцем вълци, што би рекол Григор Прличев. Значи, според Петер Сиарто, европското лицемерие е сериозен опонент на нашиот европски сон и покрај сите отстапки. А еве го сега и славеникот Еди Рама, кој за пречките со кои Македонија се соочува, го кажа следното. Must say that we feel really sad, and I sincerely say it, for the fact that our brotherly Northern Macedonia is not yet able to enter in this phase of the process, while they were among the first, if not the first, to start the process. So when I talk about our humiliations, three times in a row being refused to start the accession talks, then I feel somehow, you know, feel somehow embarrassed because I have to think of North Macedonia humiliation. You even changed name to be able to start this. And so yes, I stand by everything I said about our Bulgarian friends. Премиерот на Албанија зборува за неправедната одлука кон Македонија, која и после сите одстапки, дури и после промената на името, повторно извиси благодарение на неразумните политики на Бугарија. Значи, Еди Рама посочува прст, исто така кон европското лицемерие и бугарската агресија кон Македонија. Дотука сме добри? Океј, ајде сега да видиме. Каква европска реакција пак има домашните опозициони партии СДСМ и ДУИ? Политичките партии денеска со препокување чие вината зошто Македонија не е до Албанија на втората меѓувладина конференција. И како опозиција и како власт, ВМРО-ДПМН и Мицкоски свесно и намерно го блокираат европскиот пат на државата. Резултатот на тие погрешни политики и дипломатски промашувања го гледаме денеска. Мора исто така да го нагласам очајот што Северна Македонија денеска не е до Албанија поради блокирањето на нашето европско патување како резултат на неспроведувањето на преговарачката рамка одобрена од Советот на Европската Унија и Северна Македонија. Председавачот со ЕУ вели едно, СДСМ вели нешто друго, дека владата на ВМРО свесно и намерно не сакала да влеземе во Европската Унија. Свесно и намерно ВМРО го блокирало европскиот пат според СДСМ. Еди Рама пак перува прст кон Бугарија, а Али Ахмети пак вели крива е власта што не ја спровела бугарската домашна задача за Македонија. Ја гледате ли разликата? Но има уште. Преговарачката рамка одобрена од Европската Унија е јасна и мора да се спроведе за да го продолжиме нашето патување кон Брисел. Ова според партиското соопштение бил заклучокот на средбата на првиот човек на ДУИ Али Ахмети со бугарскиот амбасадор во Скопје Желјаско Радуков. Бугарската заедница во Северна Македонија е реалност и треба да биде вклучена во уставот, а од ова никој ништо не губи, напротив, сите добиваат. Приоритет на ДУИ е токму продолжување на европскиот пат, затоа уставните измени мора веднаш да се случат, бидејќи граѓаните очекуваат да станеме дел од Европската Унија. На 11. октомври, денот кога пукнала првата пушка против бугарскиот фашистички окупатор во 41-та година, Али Ахмети на тој ден не го честиташе празникот кој е државен, значи и негов, без оглед дали неговите дедовци биле со балистите или не. Наместо честитка до граѓаните и славење на антифашизмот, седна со бугарскиот амбасадор кај нас да му се лигави дека се што барала Бугарија од нас мора да спроведеме како заповед.
Секоја сличност со 11. октомври 1941 година е само случајна, а на истиот ден многу државничка реторика имаше и СДСМ. Благодарение на мудроста на партизаните, ние за секогаш се запишавме во листата на победничките народи, а македонската држава стана реалност на политичката мапа на Европа и светот. Таа историска лекција никогаш не смееме да ја заборавиме. Ние во СДСМ, како продолжувачи на традицијата на НОП и вредностите на АСНО, секогаш сме работеле и ќе работиме во духот на оваа победничка традиција. Ете, тие биле наследници на партизаните и следбеници на АСНО, па ќе работеле во духот на оваа победничка традиција, освен на избори каде губат како магариња поради тоа што вака работат на победничката традиција на АСНО. Ние веќе, мислам дека има преку 20 на табли во државата сменето, каде што стои бугарски фашистички окупатор. Тоа не е така, Бугарија не е фашизам. Бугарија е нашиот пријател. Таа во 40... По тази логика, треба, когато говорите с госпожа Меркел, да ја говорите, че се фашисти. Тоа не е точно. Имало некој пат некоја администрација во тој момент на почетокот. Во 1941 година Бугарија ја окупираше Македонија со помош на германските и италијанските нацифашистички орди. Македонија се ослободи. Во 2017 година бугарските идеи повторно правно ја окупираа Македонија, овој пат во соработка со домашните заевистичко-ахметистички, СДСДУ и клиентелистички тендер фотелјаши. И ден денес се бориме со последиците на овие политики. Нова современа окупација. Но наследниците и наместниците на Заев и бандата го тврдат следното. Но денеска нашите граѓани и нашата држава повторно, како и тогаш, се наоѓаат пред нови битки и историски одлуки. Ако тогашната битка беше за слобода и човечки правдени, денешните битки се за стабилна, интегрирана и просперитетна Македонија. Ајде, мајката, се споредили со Ченто Црни Венко. Еј, абе, не може ли да имаат слобода македонците и тогаш во Втора светска војна и под германците или бугарите и нивната нацифашистичка чизма? Па немало робови да бидат, само ќе биле приморани да кажат дека не се македонци и ќе ги владел некој кој смета дека македонската земја му припагала од дедано е. Па што е разликата со денешното време? Со кого вие подпишавте договор за заедничка историја? Со некој кој вели дека не сме биле македонци и дека Македонија е само територија која припаѓа во бугарскиот свет. Окупацијата сега е дипломатска и на маса, бидејќи таков договор вие им подпишавте за заедничка историја. Да, ние за това се противопоставихме в договора да е записано споделена история. Тя не е споделена, тя е обща история. В договора е записано, че имаме обща история, не споделена на нещо, което паралелно е вървяло едно до друго, обаче са били различни. Нямало е разлика в миналото. Това е обща българска история. Оти ние немаме споделена история, немаме ни вкрстена история, имаме заедничка история. И тоа е заедничка. Појасно ли е сега, камарад Венко, кој е партизан, кој бугарски фашист денес? Европската иднина на нашата држава е стратешката цел на новата генерација. И никој нема право да ја ми одземе на граѓаните. Така е. И го гледаш вака и си викаш, еј, па добро, може би сега ќе ги удри бугарите, бидејќи сепак, тие ни го одземаат правото да сме дел од ЕУ со лудите тврдења од средниот век и инсистирањето нашите дедовци да ги отпишеме од македонци. Ама нема да ги удри, ова е сепак современ комуњарски лидер. За жал, сведоци сме дека актуелната власт е првата македонска влада која свесно се откажува од оваа генерацијска задача. Наместо храбро да се бори за остварување на нашиот сон, таа го трука народот во самосожалување и откажување од остварувањето на нашите цели. Власта во Македонија е крива, разбирате, не бугарите. Ако и Сијар, тој еден Еди Рама велат дека ЕУ е лицемерна, а бугарските барања се луди. За Вилипче криво е ВМРО и власта, а криви се затоа што не се бореле храбро, како нив комуњарите, разбираш, да им ги прифатат храбро барањата на соседите кои контакт со мозок немаат. Туку, како што вели, се впуштале во самосожалување. За Венко очигледно достоинството на македонците и неприфаќањето уцени било само сожалување, а храброст е да прифатиш се што од тебе бараат. Не е проблемот до нив, до нас е. На кого ме потсеќа ова, бе? Јас сум истиот Зоран Заев кој што ја отвори јавно употребата на јазиците во Македонија. Охридскиот рамковен договор не е доволен. Мора да одиме преку Охридскиот рамковен договор. Ако сите се скарани со Македонија, проблемот е во Македонија. Ако сите
се скарани со Македонија, проблемот е во Македонија. На иста фарма ли ги одгледуваат? Што е оваа работа, луѓе? Токму затоа, на овој светел ден, клучното прашање кое треба да го поставиме е дали ќе извојувавме слободата доколку бевме малодушни и западневме во самосожалување тој октомври 1941 година, наместо храбро да се соочевме со предизвикот на борбата. Не, клучното прашање е дали сте нормални да го споредувате вашето предавство со борбата на партизаните. Па тие да биле кова сорачето на гради Кереке во 41-от. А Бугарија не е непријател, ние сме братски хора, сшти народ, не е окупатор, е администратор, дај да се сплотиме, слични ни се јазиците, исти диалект зборуваме и во Струмица и во Петриш. Имаме заедничка историја, таа е заедничка. Да повторам, клучното прашање е дали сте нормални. Клучниот одговор е тешка работа. Was it the right time? Not only was it the right time, but if we did not do it then things could have gone sour, not only mature, because 6 years later things have changed a lot. And now, when looking at what is happening at our wider neighborhood, there is a conflict in the war being waged in the north and another one in Gaza. So I wonder if today, at a moment when even Scandinavian countries, Sweden and Finland, wish to join NATO, what would our country, our pressure on this country, irrespective of the government in power, we would be receiving pressure for us to accept the name, the constitutional name of our neighboring country. Уште едно кратко подсетување на широкиот опфат на предавството преку признанието на Ципрас дека ако не бе овие црепови да го сменат насила и против волјата на народот на референдум, светото име Македонија. Денес Грција ќе мораше да ја привати реалноста каква што е и да влеземе во НАТО како достоинствени македонци. Инаку, Ивенко Филипче беше во Атина кога ова го зборуваше Ципрас. Па уште едно клучно прашање е дали слушал што зборува пријателот им Алексис или лапале мувита му. Уште едно клучно прашање. Дали не бевте свесни на што предупредуваше главниот бугарски историчар, државниот пропагандист, месеци пред да го подпишете договорот со Бугарија за заедничка историја, кој е правниот корен на сето зло денес? Мислех, че нема да го доживее тоа ден, когато един македонски политически деец на Скопје публично заяви, това беше преди месец, и това беше господин Зоран Заев, който го каза, че български и македонски народ са едно и също нещо. Аз сакам да испратам порака до сите граѓани на Бугарија. Ние сме братски хора, същи народ. И сега ще подпише договора. В договора има една клауза, която изглежда на пръв поглед безобидна. Но тя, ако се изпълнява, договора първо да се подпише и след това да се изпълнява, както казват някои мои приятели, защото има разлика между подписан договор и изпълнението му. Но ако се изпълнява, това означава край на македонизма и наистина превръщането на Македония в една втора българска държава, не така. Взривно, но постепенно, постепенно. Тоа е клучното прашање. Дали сте нормални да го споредувате ова ваше предавство и подаништво со храброста и саможртвата на македонците во Втората светска војна? А денес, отпорот против крадците на идентитетот и историјата да го нарекувате наша малодушност. Тоа е, се извинувам на Софрава, ненормална работа. Одговорот на ова прашање веќе го даде историјата. Почитувани граѓани, секогаш победувавме кога сме на вистинската, а не на погрешната страна на историјата. Бевме на победничката страна и во 1941-та, и во 1991-та година. Ке бидем и сега. За 41-та разбравме што ќе се случеше ако партизаните беа храбри како вас, како тебе, како Таче Кюран, како Стевошка или како Зоке Муртинхаузен. Дополнително што Асном беше малци избришан од уставот по ваша заслуга. А за 91-та година и на која страна сте биле, еве мало подсетување. Ако е предлогот да се изведе само македонската химна, тогаш исто така ми се чини нема да бидат доведени овај пратениците од СКМПДП во незгодна ситуација да го гласаат против тој предлог, бидејќи не гласаат против изведувањето на македонската химна, туку
против предлогот да се изведе само таа, а не и Јостоненска химна. Против предлогот да се изведе само таа, а не и Јостоненска химна. Е, ама дури и овој човек не можеше да го поднесе бугаризирањето на СДСМ. Поранешниот председател Бранко Црвенковски во јавно обраќање до раководството и членовите на СДСМ повикува да се оградат од изјавите на Зоран Заев во врска со Бугарија, кои според него ќе предизвикаат тешки и долгорочни последици за македонскиот народ и држава. Повикувам подитно да се свика Централниот одбор на партијата и на таа седница да се донесе заклучок дека искажаните ставови на Заев не се ставови ниту на Централниот одбор, ниту на СДСМ во целина. Да се реафирмираат уште еднаш ставовите на СДСМ за македонскиот национален идентитет, македонскиот јазик, македонската историја, карактерот на антифашистичката борба јасно. До одржувањето на седницата на Централниот одбор, Црвенковски најавува дека го замрзнува неговото членство во Социјалдемократскиот сојуз. Уште долго ќе биде во замрзивачот бранза како што сте тргнале вие од новава гарнитура. Нова условно речено, бидејќи знаеме сите кои стои позади операциите на СДС во моментов. А инаку и го разбирам Црвенковски зошто го стори тоа што го стори. Кога ова што ќе го видите е СДСМ од 2011 година, кога град Скопје, предводен од Коц, се даваше имиња на улици под дејци, за кои само вие и бугарските националисти тврдите дека биле не македонски, ами бугарски дејци. Па да патуваме уште малку низ времето СДСМ 2011-та. Опозицијата свиреше, власта гласаше, полицијата гледаше. Тензична и бучна беше седницата на градот Скопје на која се преименува улици и мостови. Овие стакла се скршија кога обезбедувањето не сакаше да ги пушти членовите и симпатизерите на СДСМ, кои ги поканиле советниците. Влегоа само опозицијските пратеници. Седницата се вжешти откако владеачките советници одбија точката за улиците наместо 21-ва да биде прва. Министерката Енкловска соопшти дека МВР ги бара насилниците кои вчера се обидоа да влезат на седницата на градското собрание. Противнив ќе бидат поднесени кривични пријави. Навистина, храбра борба на комуњар за фотелја. Се што треба да стане, ќе стане. Само за да седне каде што сака. Само никако да стане македонец. За Овојков лидерскиот зборувам, не за честните социјалдемократи во Македонија. И нивната борба оваа лидерскава против бугарскиот шовинизам денес, како оваа борба на Филипче, на Заев, на Ковачевски, може да се прикаже еве вака. Флегмове са белините, тоа само се раздели и ние вуф тук и се ослободиме најед. И? А рамо тоа бугарчистката не заобиколира тук од двете страни и не, не начекаа тук, не фанаа, не пикнаа една соба таму и не викат сега, бирајте вик, шо сакате да ви направиме? Сакате да ви отепаме или да ви го опајшме по 5-6 пати. И тебе, ти шо ограват, шо ти направиат тебе? А мене мота па! Храбро загина за Македонија. Но бидејќи животот ја имитира уметноста честопати, така и овој човек. Годинава ја доби наградата за животно дело 11 октомври. Лауреатот Лјупчо Бубакаров, екс-советник на Заев, борец во Шарената револуција, поддржуваш на референдумот за промена на името, односно поддржуваш на националните понижувања. Или што би рекол Филипче, храбар партизан, отепан неколку пати за Македонија според негово лично сведоштво. А не како вие малодушниве кои не се боревте како нив за државата. Лјупчо Каров, во јавноста познат како Бубо, на домашната обштествена сцена е присутен повеќе од 4 децении на начин што би можел наједноставно да се опише како триумф на духот,
радиоводител, новинар, инициатор и инспиратор, продуцент, сценарист, музичар, текстописец, композитор, слободен мислител, аналитичар, активист, постојано буден граѓанин. Кога ме принудуваат Тошо и Миле да се изнесам дали сум за русите или за американците. И искрено кажано, го јадам стапот и првиот и вториот пат. Тоа е доказ дека стапот има два краја. Првиот крај од стапот е 30 септември да гласаме за и да се приклучиме кон цела Европа. Не сакам да мислам за вториот дел на стапот, ама постои да знаете. А не сакам да мислам, не сакам да помислам на тоа. И искрено кажано, го јадам стапот и првиот и вториот пат. Омилена личност на јавната сцена, креативна и обштествена, Бубо Каров е редок пример на неколку деценијски создавач на позитивен простор во време во кое тоа навистина беше дефицитарна дејност. И за тоа име многу тешко на многу луѓе се да прифатат дека го губиме името, дека губиме идентитет или не знам што со тоа што ќе ставиме додавката на името. Ја имам додавка на името. Јас сум Љупчо Каров. Имам додавка на името Бубо. Ако прашате кој е Љупчо Каров, 90% ќе ви кажат не го знаат кој е, а Бубо Каров го знаат сите. Неговата постојана вклученост на разни начини обезбедуваше истовремено и сатирична и отрезнувачка арбитража. Ако вашиот водач ви го бапне во гъс и вие имате гъс и он има гъс, тоа се вика исто е, ама не е исто. Така да, за да не се чувствувате така, охрабрете се и направете исчекор напред. Како музичар и текстописец, пееше своевидни обштествени анализи. Како граѓански активист, покажуваше дека ранодушноста го обесмислува времето низ кое минувавме. Првиот крај од стапот е 30 септември да гласаме за и да се приклучиме кон цела Европа. Со сето тоа, насмеан, позитивно устроен и вечно револуционерен. Ако вашиот водач ви го бапне во гъс, Бубо Каров успеваше низ децениите да го предизвика необходното придвижување на колективниот дух во време на големи промени. На диета сум. Неговото најголемо животно дело беше и останува одржувањето на здраворазумската линија на отпорот. Го поканувам Љупчо Каров. Лауреат од Буруди, од неговото изворно име Алојасалович, се ќе проследите прво наградената песта од исто и бедиот поет. МНМНА! Тегет, чорапа. Дома седиш маромори, газиш јамболи и укада. А од секс маромори, абер да се немало. Тебе, цацко, шубао ти стоје ваа биталјата. И се заврде Јоваке и вика, Јоваке, дај още една. Јовака, извади таа биталјата, ме закачи тука. Ме гледа човекот. Тоа се тие храбри херои на денешницата. Влегоа храбро во прифаќање, прво на грчките, потоа и на бугарските барања. За денес храбро и гордо да раскажуваат дека нив први ги стрелале. За кого? За Македонија! Дајте им на сите бе по една медаља. Златна, оти многу се љубат злато и грантови. Одиме на разговорот во студио. Вечерва со министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Ке биде интересно. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу, четвртошно издание, продолжува со разговорот во студио. На моје огромно задоволство, вечерва со нас е министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Добро вечер, добре дојде. Добро вечер, благодарам на поканата. Let's get straight to the point, што би рекле нашите стратешки
партнери. Еве, најтазе се вративте од посетата на Берлин, бевте дел од тимот делегацијата на владата, слушнавме пораки од таму, потоа слушнавме вчера и премиерот ги соопшти своите позитивни впечатоци од работните средби. Нормално јавноста би сакала се да дознае, нормално е да вие, како влада, кажувате, лангзам, се со тек на време, лека полека, ова е процес кој што ќе се одвива по одредена динамика, но сакам да ги чујам твоите лични впечатоци од приемот таму и степенот на разбирачка што го имаат кон нас и колкава е разликата, дали гледаат тие и каква разлика гледаат меѓу вашиот однос и пристап како владеачка гарнитура со оние од предходно? Многу пати до сега сум кажал дека, колку и да грубо звучи, сум кажал дека овие од предходно најголема мана им било што не си го сакале својот народ. А тоа што не си го сакале својот народ се рефлектираше со сето она кое што го сторија предходно за оние 6-7 години колку и да беа на влас, со сите оние порази, виткање на кичма, распродавање на сето она што му значи на македонецот. Такво веќе однесување од страна на оваа влада повеќе нема. И тоа е прифатливо и разбирливо. Нема ништо лошо во тоа да си го сакаш својот народ. Нема ништо лошо во тоа да си го почитуваш својот народ. Нема ништо лошо во тоа да си ги почитуваш своите корени. И нема ништо лошо во тоа да работиш во интерес на својот народ. Во принцип сите така и би требало да работат, и веројатно сите тие таму работат. Е, се согласувам. И кога на сите оние наши пријатели од меѓународна земница ќе им се објасни реално која е суштината на проблемот. Што се сториле македонските граѓани во изминатото за да бидат дел од посакуваното европско семејство? Колку многу имаме дадено во изминатите години? Во изминатите 30-ти на години. Децени, да не зборам се колку пати уставот сменет, што се е сменето и така натаму, многу добро. Рекордери многу добро го знае македонскиот народ тоа. Верувајте ми дека јасно име колку многу Македонија има дадено. И редно време е она кое што е било ветувано да биде испочитувано. Е сега проблемот е што вие недобронамерници ве од предходно толку многу заглавиле во калта, што верувајте ми дека многу е тешко од минус 20, ако говориме дека скалава треба да е од 0 до 100, ние сме на минус 20 моментално, да ја доведеме на 0, за да можеме да трнеме на прав пат. Како во делот на сите оние внатрешни прашања кои што ги имаме за решавање, така во делот и на меѓународна политика. Но слободно можем да кажеме како и да звучи за јавноста. Горд сум што бев дел од тимот на македонската влада, кој што беше предведен од председателот на македонската влада, господин Христијан Мисковски, каде што, видете, убаво е човек, убаво се чувствува човек кога е во рамки на тим кој што е предведен од човек кој што си ја сака Македонија, кој што се бори од срце за македонските национални интереси, кој што разговара со аргументи, а не со виткање на кичма. Човек кој што нема концесии и кој што е спремен да направи се што е потребно да македонскиот народ си го ја добие почитта и сите оние вреднувања од страна на сите наши меѓународни пријатели. Позитивно е чувството кое што го имаме не само председателот, туку и сите ние во рамки на делегацијата што бевме. Таму видовме искрени пријатели. Искрени пријатели кои што со многу работа од наша страна, со професионален однос од наша страна, со чесно и искрено презентирање на реалност, ќе помогнат на Македонија. Времето ќе каже дека сме во право. Ти си правник и подобро од мене и од сите кои не сме правници, ја знаеш тежината на
дадениот параф, удрениот печат и така натака. Сега сме во една заглавена ситуација со таа преговарачка рамка, нели дело на предходната власт, која што па сега вели, еј, 100 дена помина, мислам, трагикомични констатации, но еве, мора да ги спомнеме, бидејќи тоа е дел од политичката реалност во Македонија и на крај на денот и кондицијата и формата на владата зависи од вашата лична мотивација, спремност, енергија, посветеност, но и од коректната коректура, еве, да употребам една ваква фраза, од опозицијата, која што би требало да ја коригира власта. Аргументирано, нели? И така и власта би била подобра. Оно што мојот впечаток е дека коректурата не е коректна, не е аргументирана, туку овие кои што правно ја заглавија работата сеа викаат, е, не може да ја залепите вазната што ние ја скршивме на илјада парчиња. Но од одговорот на председател на владата Мицкоски вчера, од ова што сега ти го кажуваш, имам впечаток дека сепак е возможно нешто да се случи, еве нека останеме на тоа. Како заклучок вака? Видете, зошто сум им толку многу, како да кажем, ај вака, да не навредам никого... Па, е, да, така добро, нека видае. Но вие од претходно, заради тоа што како нивното душманско третирање на ова парче земја се граничи со лудило. Се граничи со лудило. Значи, навистина, не ми се верува како некој можел да толку од позиција на оној кој што треба да работи за интересите на Македонија, да работи спротивно на интересите на Македонија. Значи, тие луѓе, од предходно, верувајте ми дека, не се бореле за нашите национални интереси. Никада не говореле реално за сето она кое што било сторено и за сето она кое што можело да се стори. Тоа ви го кажуваат соговорниците со кои што разговарат. Така е. Така е. Страшно. Така е. И тоа се гледа на секој еден проект, еве така да се изразам, кој што требало да се работи, а не го работеле. А и тоа што го работеле, не го работеле со предзнак македонски национален интерес. Но еве да речеме да ги и покри тоа што не можеме ние сега да почнеме од не можеме од нула да почнеме, ни од минус почнуваме. Но надеж има. Надеж има. И навистина после средбата во Берлин сум позитивен од аспект на она кое што е можно во иднина да следи. Хајде, еве нека исконзумира јавноста таа позитивна енергија, политиката е таква, мене ми е совршено јасно, просто некои процеси траат и се треба вешто да се видете, водат, па ќе видиме што ќе се случува во иднина. Кога настапувате со аргументи, а аргументите се на наша страна, така е. Нормално е да очекувате подобар исход од минус 20. Се согласувам. Така да, има зошто и председателот и целокупниот владен тим е позитивен. Да, одиме сега директно на состојбите во РСВ. Да, ПМН изолирано беше. Да, изолирано, да. И нели беше, не знам став, како настроено, Мицкоски, нели немаше став. Договор софиски имаше со нели, СДС. Не прима за разговор, нели не можевме да отидеме на разговор. Нели, тоа веќе не е тема. И добро е што не е тема. Да, да, да. Добро е што сите лаги кои што овие ги шире дрско и онака нападно изминативе години, сега една по една полека се расцветлува. Немаше коалиционен капацитет во МРО. Да, да, во МРО ништо немаше тоа. Натаван вошки стандард. Но и добро е што тоа не е тема повеќе заради тоа што едноставно кажано премногу е очигледна добрата соработка на владата со сите наши стратешки меѓународни пријатели и со нашите стратешки партнери. И добро е што повеќе не го говорат како тема. Односно не пробуваат да замаглуваат во јавност. Ке измислат нешто, немаат проблем, еве конкретно. Они се измислуваат цело време, ама како да кажам, кога не е на аргументи тезата која што ја пласираш во јавноста, кратко трае, да. Кратко трае. Купи и сега помени. На подолг временски период ќе сватат луѓето дека овие само лажат. Ама лажат, она сушат. И сега кога ќе го изгубиш кредибилитетот,
Нормално е дека ти имаш рейтинг 5, колко беше таму? Нормално е тоа. На една анкета четврто, петто место, на друга анкета во Грчевите борба за... Наместо да се оправат, наместо да им мислат добро на државата, наместо да се позитивна опозиција, која што ќе даде додадена вредност на крајот на денот и тие се платени од парите на народот. Оние пратеници кои што се во опозиција моментално во Собрани, пак взимаат плата од парите на народот. Така е, да. Тие пак треба да работат во интерес на народот. Ама тоа е што е. Карактеристично е во однос на тебе дека до сега, мислам, 467 пати е побарана твоја оставка. Мислам дека ако во моментов има некој сообраќаен прекршок да две коли се допрат на семафор со штета од 50 евра, дека се подготвени да излезат на пресконференција и да бараат оставка од министерот Панче Тошковски. Но, ајде јас да не пресимплифицирам, последно деновиве што ми падна во очи беше последно инцидент во Чаир. Дознава јавноста, нели, дека имало пукање со огнено оружје во нога на личност во Чаир. Толку знаеме. Излегуваат СДСМ, оставка од министерот Тошковски, бидејќи во Македонија е небезбедно, бандите владеат и така натака, и така натака. 100 дена сте власт, но окей, не се, ке зборуваме за се. Се решава случајот за колку? 10 часа, 12 часа? Па, отприлика, еве да речеме 24. И имаше ново сообщение, што не бара оставка, туку као беа резигнирани од општата состојба во државата, колку било небезбедно, што се случувало и така. Колку влијае таквото, не можам ни озборувачко поведение да го наречем, туку поведение на тврдења без покритие, на критика без основ, бидејќи ако прифатиме дека тоа е основ, тоа значи дека ние имаме идеја дека во Македонија е возможно да има нула криминал. Никој никого да не удри, никого да не му се закани, да не постои семејно насилство, да не постои, не знам, пијан гостин во кафана направил ршум и така натака, бидејќи ако постои, онда тогаш е крив министерот. Колку тоа бе те допира вака? Има една стара мудрост, вели пред фактите и боговите молчат. И сега вака ќе почнеме теза. Ајде. Колку пати СДСМ, како сакаат они да кажат, државотворна, одговорна политичка партија, добро, во текот на 2023 година излезе да побара оставка од министерот за внатрешни работи? Колку од пати? Оливер Спасовски. Колку пати? Нула. Нула. Да. Еве, дека не се 450, еве, нека се 100 пати дека побарала за овие 100 дена од мене. Заради тоа што имало зголемен број на убиства во Македонија, така? Така. Дали е така прво? За 2023 со нула излезено на говорница или на јавно сообщение да се побара оставка од предходникот мој, имало 23 убиства, да, во текот на 2023, од кои две биле расветлени. Две расветлени. Така е. И се извинувам, две нерасветлени. Нерасветлени. Да сме, да, добро, да сме, да, за тоа прецизни. Добро. Значи, 2023, нула пати СДСМ побарал оставка од министерот за внатрешни работи, нула, 23 убиства, две нерасветлени. 2024, од кој што еве да речем, ај, првиве 6-7 месеци, точно е дека јас бев министер за внатрешни работи во рамки на техничка влада со организационна структура, директор на БАБ и така натаму поставено ЦДСМ, ама нема проблем, еве ќе го прифатиме како цела 2024 година, заклучно со ден денеш. Добро. 16 убиства, две нерасветлени. Стоп барања за оставка од Тошковски. Секој ден, а немаат тема за муавет, бараат оставка од Тошковски. Која е целта? Зошто? Заради тоа што зголемени били убиствата во Македонија. Е, како сега 23 е поголемо од 16 или 16 е поголемо од 23? 100 пати побарано е поголемо од 0 или 0 е поголемо од 100? Мислам, сварно, ја не знам што мислат. Еве, кој ќе седнат стратегија да прават и да размислуваат си и кажат сега, што да правиме денеска, што да излеземе денеска, да излажеме нешто, да забошотиме нешто. Како им текнува на оваа тема? Како им текнува на оваа тема? Ај па за бројки да збориме, така? Во текот на 2023-та, нула пати побарале оставка од Оливер Спасовски, така? Да. Во текот на 2024-та, 100 пати побарале оставка од сегашниот министр, така? Во текот на 2023-та, негде околу 300 разбойништва на територија на СВР Скопје.
Добро. Во текот на 2024-та некде околу 140. Е се, како? И како се? 300 со 140. Така е. И сега, видете, ова е статистика. Така? Па оставка треба да е министр. Зашто не се 40? Ние секогаш можеме да одбереме во рамки на статистика како нели, наука или методолошка дисциплина едни бројки и други бројки. Ама, ова се фиксни подадоци. Особено во делот на убиството. На крајот на денот се работи за чувство. Дали граѓаните се чувствуваат безбедно или не. Така тоа е клучната поента. И на крајот на денот се работи за чесен пристап кон работите. Нечесно е, нечесно е кога при 23 убиства ниеднаш не барате оставка, а при тоа при 16 илјада пати барате оставка. Нечесно е, па народов не пие нафта. И после тоа немале кредибилитет, па нема да имаат нормално. Во една прилика, твоја изјава е дека не може да нема криминал. Секоја држава има криминал, но идејата е да дојдеме до состојба каде што луѓето ќе знаат дека власта не шурува со криминалците. Сега да преведам на народен јазик, дека криминалот не е исплатлив, бидејќи власта нема интерес своите тајни подземни интереси, како ги наречам, да ги остварува со помош на подземјето. Како што имало впечаток, чувство во јавноста дека било предходно. Па и не само во време на СДСМ, да бидеме честни. Дали граѓаните стравуваат за својата безбедност, како што тврди опозицијата? Кој е вашиот впечаток вака? И како човек, и како министер за внатрешни работи, за бројките, еве слушаме, импресивно звучи ова 300, 140, 23, 16, но верувам, стратегијата е за 3-4 години, нели, да се стремат кон нула тие бројки. Многу пати сум го зборело. Суштината на еден вистински пристап, не на влада, е како да создаде систем. Како да создаде систем кој што ќе е функционален, систем кој што без оглед дали утре други ден ќе биде министер од ВМРО или од СДСМ или од било која друга политичка партија за внатрешни работи, тој ќе функционира. И нема да му овозможи на ниту еден поединец во рамки на истиот да делува или влијае на ваков или онаков начин спротивно на интересите на граѓаните. Тука е суштината. И сега, ќе дадам еден пример. Во рамки на Министерство за внатрешни работи има една комисија која што е надлежна за издавање на дозволи за поседување на оружје. Јавна тајна е, нема ловџија кој што не го знае, не ја знае басната дека за да се стекнеш со таква дозвола во минатото требало да имаш Вујко Владика, оджа и или евентуално, нели народски кажано, да си соодветно мотивираш во рамки на соодветни вистински канали со соодветни за црквата, надоместоци. За воменувачите. Е, така. Значи, тарифите кои што се зборуваат се дека отприлика негде од околу, не знам, 500, па нагоре во странска валута биле предметните надоместоци. VD40, што би рекли. Да. И сега се создавала одредена комисија во рамки на Министерството и таму одредени луѓе одлучувале како што одлучувале. Ако јас создадам исто таква комисија и после 6 месеци, година, дена и 2 години се случи истото, што сум јас подобар од тој пред мене? Ништо. Што сум јас подобар од тој пред мене? Е, са, шо е суштината? Суштината е ние да создадеме систем, односно да создадеме решение кое што по електронски пат ќе може да се аплицира секој граѓанин кој што исполнува услови. Ем ќе ги намалиме чекорите кои што треба да се бидат превземени од страна на граѓаните, ем електронски да не може да се одлучи за 158-то барање пред да се одлучи за прво барање. Да не се остават 5000 предмети во фиока и да се вади соодветен предмет по желба на Дедо Мраз. Јасно.
туку да не можеш да одлучиш предмет број 3, ако не го одлучиш предмет број 1. Да не можеш да одлучиш предмет број 5220, ако не го одлучиш предметот пред него. И за просијаци, и за кралеви, и исто. Така е. И кој ќе си го воспоставиш овој систем, кој ќе ги искористиш технолошките предности на 21 век, па сегде у свете така. Шо сме ние се... Кај не суште со харти, со барање, па курирот кај, земи го, му го дадели, да прашам, па ова, дете, ова, пријател, зашто? Вуйко, знаете зашто? За да има танге-франге. Ке стекнете многу непријатели таму, тие што биле навикнати на танге-франге? Нормално е. Нормално е да стекнеш непријатели, која сакаш да направиш систем и која сакаш да ги оттониш. Овие лудори, кои што се случувале, не можам да кажам само 5 години нека било ова. Многу поише време. Ова конкретно било на упоише. И го знаат тоа. Еве, разговарајте со било кој ловџија, симнете се со народот и правите му обет. Конкретно околу ловџиите, па баш и знам дека веројатно затоа биле насобрани стотици нерешени предмети. Над 5000 предмети. Над 5000 предмети. Над 5000 предмети у фиок. Затоа што предмети у фиок. Него нашле правиот танге франге начин за. А со соодветен танге франге нема проблем. И вчера под, значи има предмети кои што се одлучени за одредени луѓе. Кој што не би сакал вака сега да ја говорам јавно, ќе си има тоа постапка за 24 сата. А прито има предмети кои што чекаат и по 4 години. И како е тоа објаснувањето? Хитно му е потребна дозвола за пушка? За ќе види јавност. Дај ќе Боже, види. Дај Боже. А... ќе си видите, проблемот е што во рамки на нашата работа одредени действија можат да се отворат на јавността кога ќе созрее одреден дел од постапката. Тоа е твојот пристап. И сега најголемиот проблем е што овде баш Сабајле го говорев ова, онаа народната буцни прачка пи вино, ама баш се гледа на виделина. Нема буцни прачка пи вино во работа. Значи мора да е систематски, мора да е темелно сработено, мора да ги опфати сите аспекти кои што треба да бидат опфатени за да можеме да процесуираме законите чиста постапка, која што на крајот ќе треба да имаме законите чиста одлука од страна на надлежните судови. Без да правам неуместни споредби. И твојот предходник Оливер Спасовски беше правник, но дали разликата меѓу вас е тоа што тој својата кариера ја градил преку политиката и нема искуство во суд, во судница, ти од друга страна, работејќи како адвокат, стотици пати си се соочил со неправди, си се соочил со комплицирани ситуации кај што системот не работи во интерес на еве на правдата, односно на граѓаните, туку работи по тие некои танге франге или политички други виши интерес или унапредување и така натака. И дали поради тоа и плюс твојата кариера ја градиш како правник, па после влегуваш со полна снага во политиката. Тоа ли е клучната разлика да сакаш да го зачуваш и собствениот образ и образот на председател Мицкоски и на целата влада, па затоа е пристапот таков, бидејќи и премиерот и ти сте кажале дека нема спектакли да правиме. Во време кога народот е, за жал, навикнат на спектакли. Сме биле и јас и ти дел во таков процес, ти како бранител, јас како обвинет за 27 април. Навикнат е на други спектакли, нели? Како се апсел љубе на времето, навикнате на... Нели, ги знаеме, вчера имаше легендарната обвинителка, пензионер Вилма Рускоска, на еден подкаст, ја неам гледано уште за да ја коментирам, освен една-две позиции, но за незе сведочеше незиниот бивш другар Бојан Јовановски, дека му најавувала пушти камери, ке апсам пушти камери, ке ги носат во суд и така натак. Сега, и покрај таквиот... нискострастен ефективноста на таквиот нискострастен пиар на тоа реалити кој што се правело од ситуациите кога правда и правишност се во прашање, вие се откажувате од тоа, викате оке, макар нека викаат луѓето дека оди спор, ама ние ќе чекаме се да си е по процедура и со докази пред да влеземе во некоја постапка. Едноставен одговор од ново. Нема друг начин, освен правилниот начин. Особено за овој тип на постапки. Значи, тука не е опција дали министеров сакал или нечел. Тоа треба да го сватиме ние. Не е опција дали тоа било добро за пиар или не било добро за пиар. Нема таква опција. Овде или почитуваш правила на игра, или ќе изгориш. Пред самиот себе си ќе изгориш.
А народот нека суди дали има разлика измеѓу мене и било кој друг. Само народот може да суди на крајот на денот. Ако сакаме да имаме држава, многу пати сум го кажал, мора да имаме систем. Ако ме сакаме да имаме држава, ако сакаме на вистина да имаме европски вредности, ние мора самите да ги почитуваме. Ако да, реално ги сакаме тие вредности, па, што декларативно па, се нормално, залагаме. Па нормално. Значи, презумпција на невиност е едно од основните правила на игра, еден од основните принципи во рамки на кривичната постапка. И јас морам да го почитувам. Па јас до вчера сум го зборил истото од позиција на адвокат. И што сега, денеска сум министр за внатрешни и не важи тоа. Најбитно од се, во рамки на еден животен пат, е да останеш човек. Јас денес, и тој пред година дена, не се разликувам од аспект на морални, етички или професионални вредности. Тоа што сум го почитувал од аспект на вредност, пред година дена го почитувам и сега. И никогаш нема да излезам надвор од она која што сметам дека треба да се реализира за да Македонија биде пристојно место за живење за сите. А тоа е да си работиме по закон, да си ги почитуваме сите оние правила на игра кои што сме се договориле да ги озакониме, да ги ставиме у устав, да ги ставиме у подзаконски акт и така натаму. Така тоа е обележието на една нормална демократска држава, заради тоа што само така можеме да имаме вистински процесирани постапки, каде што, поради тоа што се тоа што ни се дешаваше овие 30 години, сме на ова деređа на која што сме, одговорност ќе има за оние кои што го прекршиле законот. Само така, поинаку никако. Ке ве разбере ли народот на време? Народот е многу мудар. Ја од секојаш сум го говорил тоа. Ми се смееле, ти нема вака, не така, не знам што, не знам како. Македонскиот народ, македонците, албанците, турците, власите, ромите, сите оние кои што живеат ново подрече, нови, како беше, нови Балкан наш, така, крв и месо, мислам, дека беше. Не. Мети крв. Се многу мудар народ. Многу мудри луѓе. Ќе разберат. Проблемот е што... Куќата се прави од тема. Проблемот е што овде многу долг временски период на ваков или на таков начин, до власт се дочепувале оние кои што не им мислеле добро на државата. Не е до народот. Тој ист народ кој ќе отиде во Германија, кој ќе отиде во Австрија, кој ќе отиде во, не знам, Шведска и така натаму, е еден од најдобрите обштествени чинители во тоа обштество. Тоа е факт, тоа сите го зборат. Највредните, најлојалните, најпримерните и така натаму. Ние имаме феноменални и доктори, и шофери, и медицински сестри, и програмери, и градежни работници во Европа, кои што се едни од најдобрите. Е сега, таму кој ќе отишле чинеле, а оваму не чинете. Како бе така? Дури историски, морам да ти кажам, кога некој од со историчарите ќе праваме емисија, најдуваме на сведоштво од пред 100 и кусур години, кај што за македонските работници, пример, некој во Чикаго фабрика за челик, истото го зборува, дека се вредни, исполнителни, чесни и така натаму. Така, факт е тоа. Точна е констатација. Тоа е факт. Тоа е факт. Значи, добро. Ние овде, верувајте ми, секој еден од нас, во рамки на својот делокруг на делување, без оглед дали е новинар, без оглед дали е полицаец, без оглед дали е пожарникар, без оглед дали ги менаджира овие институции од аспект на, не знам, телевизија, министерство, центар за управување со кризи и така натаму. Секој еден треба да свати дека треба да си ја работи работата за која што е платен. Ако ништо друго, барем 8 сати. Пошто по закон е така. Не барам да работиме по 12, нели, тоа е ненормално е. Еве, некој може, некој може, не може, тоа е друг момент. Еве, по 8 сати да се посветиме на работа. Пријател мој во Германија, во клиника, вика, јас одам 10 до 8, 8.00 веќе, значи он оди на работа, се облекува, седнува на столчето, он ќе куцне 8 часот, ако треба да е од 8 на работа, он треба почне да работи. Да прегледува пациенти или да прави не знам што. Ако е до 4 на работа, во тие, не знам, 8 сати има по закон дозволена пауза од половина час, каде што може да јаде, така натаму, не знам што да прави, и до 4 часот работи. А овде у 4 часот, кај нас, така сме дозволиле да функционира системот, сите едно пола час до час предходно се спремаат,
да излезат от... На висок старт. На висок старт. Излезем. И сега проблем е. Па проблем е. Ама това е системски проблем, не е индивидуален проблем. Така се дозволило да функционира системата. Пошто той истиот от кога ќе отиде в Германия, таму работи от 8 до 4. О, не, значи, овде го... Таму го... Системот те тера да си продуктивен. Овде системот те... ти овозможува да си нефункционален. Овде системот те учи во наводници, бидејќи тоа не е ни некоја ука, дека само ти дојди до некаква државна позиција и после свиркај си ќе се умрежите внатре со колегите и ќе си го организира животот на најбезболен начин. Ова не е ни етнички проблем, но само... Ова треба се што збориме време. Ни треба време и народот е мудар и сваќа дека ние сега треба од минус 20 да дојдеме на скалило 0, па за од 0 да почнеме да се качуваме на скалилото на нормалност. Не е етнички проблемот, ама сакам да спомнам еден аспект во функција на ова што го зборуваме. Тоа е балансерот, кој што сега Уставниот суд го укина со или, одлука на Уставен суд. Како механизам кој што преку кој што ќе се прави таа етничка дисперзија според проценти и така натака. Пред 2-3 години имаше јавно признание од власта дека постојат колку беа 1300 или 1500 луѓе вработени според балансерот, односно порамковен договор кој што не оделе на плата, на работа, а земале плата. Дури викаше тогаш Артан Груби дека некои од луѓето дури биле и незадоволни затоа што седеле дома и земале плата, а ништо не работеле, не можеле место да им најдат. Па зема, тогаш го разреши оној Стојко Пауновски, ако се секаваш на ДП и беше директор, затоа што не сакаше да прими, овој му давале 35 службеници за Тетово Кичево гостивар, овој рекол, не ми треба ни таков профил ни луѓе, но ако веќе, дајте во Кочан и во Штип, таму имам неостаток на луѓе, не може Заев, рече, тоа е пркос и го разреши човекот. Тоа е тој расипан систем за кој што зборуваме. Да повторам, не ова етнички. Нели, сите знаеме за партиски вработувања, вработувања под некакви други клучеви. Возможно ли е мериторността да ја поставиме како? Да не се мачиш. Ајде. Ај са, не ме држате за збор за процентиве, пошто ги немам пред мен, ама ќе отприлика ќе пробам да се точни. Управни служби во рамки на Министерство за внатрешни работи, тоа е еден од најголемите оддели кои што се под министерот за внатрешни работи. Да се пасоши лични карти, така дозволи. Управни служби, тетово, над 60% сигурно албанци. Управни служби Куманово, над 45% албанци. Управни служби Скопје, над негде отприлика околу 40% албанци. Зашто што збориме ние се? Да не е тоа балансерот. И јас немам проблем со тоа. Да. Тоа е што фактичка состојба. Ама ние не можеме да говориме дека било оваа етничка заедница е дискриминирана во делот на Министерството за внатрешни работи. Тезите не може се сега... да говориме. Што не може да продолжи така? На прашање поставено од новинар на Студена влада, беше вака навистина интересно, би вели, министер, вие сте ги разрешили сите албанци и не сте ставили ни еден албанец на висока позиција. Новинарот кој што седи во втор ред, а во прв ред седи еден господин кој што предходната недела е поставен на највисока позиција во министерство, помошник министер, и е и е случајно албанец. И е случајно албанец. Ама не е поставен пошто е албанец. Поставен е заради тоа што има, не знам, 25 години работно искуство во рамки на безбедносни служби, заради тоа што има огромно знаење и професионален капацитет да ја обавува работата која што моментално треба да обавува. Абе, луѓе, дајте ве да завршиме со тоа, албанец ли е, ром ли е, македонец ли е, бошњак ли е, србин ли е, било што. Дајте да гледаме професионален квалитет на човекот. Дали, па сега, добро, са ние кои ти треба шпиц да ставиме некој да игра. Така, или да, крило. Да. Енис Барди да го вземе. Што гледаме ние дали е? Прво национално. Дали е ром? Дали е бошњак? Па бразилци сме земале, така, ако може шо да гледаме ние дали е? Ајде.
Шо гледаме, нали? Или които трябва да отидеме на лекар. А то е държане на дебатата в вокалта. Които трябва да не оперират Чуяков. Гледаме дали албанец или македонец. Първо нещо, що прашувам. Так или прешуваме кое е Чуяков от аспект на колко операции имал, колко бил успешен, кай се работал, кай докторирал, не знам що кай шо набавил. Няма, нивната теза, панче, знаеш. Кобудиме ка адвокат, шо бараме да е македонец или албанец? Нивната теза е дека сите се еднакво добри и дека затоа што нема во МАНУ 10 академици албанци, значи дека МАНУ ги дискриминира албанци. Ама чекай се, еве, значи во управниве служби во Тетово имам 65 просто. Така, да, и сега што дискрими... треба да правам сега? Да ги избркам луѓето? Ама тоа е, види. Ако врне на наш... Што треба да направам сега? Еве, во Куманово имаме 45%. Што треба да направам? Да ги избркам ли луѓето од таму? Пошо, они биле 30, а сега имало 45. Ама сега ве молам се. Во Министерство за економија пола работи 43% албанци, 47% македонци. Дајте, ама виде. Дајте, да се бавиме со баналности. Се бавиме со работи кои што се интересни за одредени пропагандни служби. Е, сега, ама како е... да наметнуваат или да не наметнуваат одредени теми кои што се од интерес за некој. Тоа може да е поврзано со безбедносната структура. Наместо да збориме за професионалност, наместо да збориме за квалитет, наместо да збориме за унапредување на знаење, на услуги спрема граѓаните, наместо да зборуваме за нормалност, ние зборуваме за дали биле, не знам, па позитивна дискриминација, согласно правило на игра, ја имаш додека немаш задоволување на одредена потреба во рамки на општеството. Заради тоа што после од позитивна преминува во негативна. Така е, точно. Не за оваа заедница, за другите. Точно. Тоа основно правило на игра. Точно. И се? Дали ова поврзано, ваквите теми кои што се отвараат со некакви безбедносни ризици? Зборувам за, нели, она сценарија за дестабилизација, кој што, како да, тоа што беа пресретнати, односно, тоа што јавно беше зборувано за нив, како малци да ги подсмири можниве дестабилизатори. Слушав една изјава конкретно на села вчера, кој што зборуваше некакви небулози. Како било срамота што академик од МАНУ зборувал малу на македонски, малку на албански, села изјавата патем на македонски ја дава. Но, мислам, баналности. Но, не рече, може би ќе има протести, се ќе имаме средби со граѓани. Од онаа прва изјава на Али Ахмети, ако не влеземе во влада, влегуваме во Европа, до ќе имаме средби со граѓани, па може би ќе имаме протести. Дали прво се издемфа таа енергија таму или просто видуваат дека им е празна тезата, но упорно се обидуваат да ја држат во на површина, дека постои се огромна дискриминација, дека влен, односно вреди се слуги на злите ВМРовци, албанците се во никаква полоша состојба него пред 2001-та година. И тоа се зборувало низ јавно. Значи, во текот на... Еве, ајте пробам со една символика да одговорам. Во текот на вчерашниот ден се царинарници. Дали по етнички клуч те молам? Дали задоволивте балансер при апсење? Во текот на вчерашниот ден се апсеа царинарници и еден полицаец. Мислам дека бројката беше некде околу 16, за кој што во рамки на една оперативна акција спроведена по насока на обвинителството за организиран криминал, за гонење на организиран криминал и висока корупција, повеќе од година дена се утврдено, се документира, документира со сите оние дозволени посебни истражни мерки, се документира случај кој што, да речеме, дека докажува со јаки докази, цврсти докази, барем оно што успеав да бидам информиран од страна на службите, подкуп, примање на подкуп и злоупотреба на службена положба и властување, кој од овие 15-тина, мислам дека едно добар дел се македонци. И вчера прочитав некој коментар, еве, само удирате на нашите, да ве видам, ајде сега, дај удирате на малце на другите, не знам кои се наши, кои се други, ама демек само по македонците, да, удирате, не знам шо... Па ви, ајда ве видам, ајдова, она, не знам, шо да, смеете. Да. Се, ја, мислам, навистина, не знам како да го коментирам. Ама добро се, нели, секој има право да коментира. Овој беше најчист случај со судијата и со обвинителот. Че го збориме и тој. Денес имаме една акција, обсежна, каде што најголем дел од оние кои што, барам така сум информиран, од оние кои што ќе бидат приведени, од страна на органите на прогон, нема да бидат македонци.
пак проблем. И денеска па проблем тоа. Ај се, денес пак не удирате, не вака, не така. Наместо да пофалат акција, која што е во насока на сузбивање на криминал, сузбивање на корупција од една страна, од друга страна, сузбивање на организирана криминална група која што 20 години хара во држава и никој не ја пипнал. Никој не ја пипнал 20 години. Наместо да се гледа, како да кажем, и позитивно дека станува збор за акција која што пак повторно е организирана од страна на обвинителството за организиран криминал во соработка со Министерството за внатрешни работи и секторот за организиран криминал. Станува збор за кривични дела потенцијални кои што се во насока на трговија со дрога, трговија со луѓе, злоупотреби на службена положба во стување, пошто и таму има некои службени лица и така натаму, и така натаму. Организирана мрежа која што огромен дел од нашиот народ знае дека постои. Знае дека постои, ама никој не се дрзнувал, никој не се дрзнувал таму да чепне збор во силу. Да каже. Аха. А каму ли па да превземе действие? На кои локации се одвива ова? Охрид, Струга, Тетово. Денешната. Вчерашната, знаете да. Кај беше. Една е Западна Македонија, друга е Источна Македонија. Се кога Источна Македонија, зошто Источна, кога е Западна, зошто Западна? Ние мора да покажеме јасна, цврста и решителна борба против организираниот криминал и корупцијата. И тоа го покажуваме. Вчера со корупција, денес со организиран криминал. Од највисоки размери. И спомнете, така и ќе продолжиме. Трговија со дрога, со луѓе, со оружје, звучи страшно. И страшно е. Страшно е. Чим се апси, значи обезбедени се доста цврсти. Моите информации говорат дека станува збор за организирана криминална група која што многу години наназад го работело нашо го работело. Како функционирала многу години наназад, кога и многу години наназад сме имале со паралелни структури во рамки на државата. Паралелни структури. Така е. Кои што ја возможувале да го прави тоа што го правило. Како се справувате вие, бивајќи свесен за тие паралелни структури, откако го преземате МВРК? Пеја, апсим. Добро. Окей. Го прифаќам. Апсиме, поднесуваме кривични пријави против голем број на службеници во рамки на Министерството за внатрешни цари, на УЈП и така натаму. Сомнежи може да има. Не можеме да се бориме против криминалот, ако не расчистиме со криминалците во институционалните редови. Правен со тие треба да расчистиме. И расчистувам. И расчистувам. Детали малку сакам за предходната акција Струмичко-Гевгелиско. Прво се појавија вести дека се уапсени 35, после 24, после 16. Така. Некоја мискомуникација имало, но не е важно. Сите се цариници, освен еден кој е полицаец, така? Или... Така е. Дали се тие поврзани со случајот отворен во пред еден месец на почетокот на септември? Не би можел да кажам сега за тоа. Добро. Сега имам јас некој искуство од насуд. Ке се согласите ли со? Вкрстено малце да. Добро. Мојот спечаток е дека тоа е поврзано бидејќи по делокругот на работа. Тоа што кажав дека би можел да бидеш добар. Добар адвокат осудници. Ви сега има слободно место, ти влезе во министри да ја запишам правен. Имаше доста добри прашања тоаш. Фала ти, ама има и одговорите беа добри, нинџа на пример, спретен дечко знаеше да одговара. Ја фасцинираше кацарска. Но здравје, ќе дојде ми до тоа. Ми е драго кога се потсеќам на тој предмет. Исто и мене, ама едвај чекам да се случи нешто убаво и верувам дека. Многу пати сум говорил во јавноста за тој предмет, мислам дека излишно е да говорам пак. Ама така, имам грозоморно чувство која ми текнува на тој предмет. Особено која ми текнува на фамилиите на луѓето. Може за крај сакам за 27-ми како шлагна тортата. Јас пак ќе те носам во Струмичко Гевгелиско. Бидејќи, нели, ти чинам спомна и во изјава дека се постојат сомнежи за епски криминал. Така. Така.
фактички повторно, некои со години и со години. Така е. Нели, може би увезувал роба која, за која што немал документи и така на така. Јавна тајна е дека на гранични премени во делот за увоз, јас сум чул за пар лица од скопско подземје, кои што биле, не знам на кој граничен премен беше, не е ни битно, поставувани на филиан позиции, во некаква си шема, сега се, не, јас не сакам во емисија чаршиски муабети да раскажувам, но само зборувам за инсинуации. Дека постоела некоја тарифа, танге-франге, метод, како што спомнати на почетокот, и во царината, и на секаде. Бидејќи кога канцерот е влезен, канцерот се шири на секаде. И стварно, со среќа во обидите и во напорите тоа да се елиминира. Богдан, ние мора да престанеме да се лажеме. Имено? Значи, ние се лажеме како обштество цело време меѓу себе си. Мора да престанеме да го правиме тоа. Мораме. Мораме да го почитуваме законот, просто е колеќа. Мораме од сообраќајни прекршоци па до оваков тип на организиран криминал. И мора да има на крајот на денот одговорност во рамки на една законита, процесна постапка која што ќе ја гарантира целокупната потребна форма за да на крајот на денот имаме вистинско расчистување со овие ненормални појави. Ова не може да е нормална појава. Не може да е нормална појава некој да направил епски криминал, што сакав да кажам кога зборев за епски криминал, штета на буџет на РМ 5 милиона евра, 10 милиона евра, 20 милиона евра, 50 милиона евра, 100 милиони евра. Тоа е епски криминал. Тоа е епски криминал. Кога е директно на штета на граѓаните, епски криминал, да го кажав, и ќе го кажувам уште многу пати во иднина. Ево, бројките го потврдуваат. Многу пати ќе го кажувам. Царината колка ви поголеми приходи остварува сега во споредба со претходно за исти стоки? Видете, пак ќе речам, многу ми е жал, што од аспект на мојата позиција сега морам да говорам во точно утврдена форма. Разбирам. И тоа е што е, но ќе каже времето. Да, тоа нема да биде утре. Да, треба време. За некои предмети треба 3 месеци, за некои предмети треба 6 месеци, за некои предмети треба 9, за некои година, за некои може би и 2. Ќе каже времето. Дали, она која што го зборал министерот Бладел, нешто не бил спан, се скарал со жена му од Цабајле, или имало докази, аргументи, факти, подкрепени тези, со кои што ќе се докаже душманското крадење на македонскиот народ. Ќе каже, само времето може да каже дали е така или не е така, ќе видиме. Јас знам, дај му време на времето, да не се враќам на претходната теза. Верувам, кој гледа сега и разбира, но ама факт многу дека, долго бил краден. Ама факт е дека вчера се уапсија 15 луѓе. Се е факт, се е факт, се е факт. 6 од нив се у притвор за тоа што така одлучи судот. Факт е дека денеска исто така една двоцифрена бројка на луѓе е приведена. Колку ќе одат таму кај што треба да одат, тоа пак ќе одлучи судот. Времето ќе си покаже. Да, апсолутно. Дали факт е дека еден судија повеќе не е судија, така е. И е во затвор. Точно. Заради тоа што ги полнел своите џебови на сметка на позицијата која што е работел, а требало да дели правда. Така е. И не е повеќе судија. Каква е процедурата во и факт е дека не е повеќе обвинител, оној кој што бил обвинител, односно во рамки на Совет на јавни обвинители, а притоа пријателски го подпомагал овој душмански што се богатил. И штета што тој механизам на договарање, како се викаше точно? Ама на... види, Богдан, тие повеќе не се во систем. Не се, но може би сведочејки... Тие се осудени со правосилна пресуда, може би сведочејки... си признале и повеќе не се... Тоа е многу битно. Но може би сведочејки ќе излезе уште 100 крокодили. Може би пак ќе излезе? Добро. Што е со овој Лазар Нанев, судијата беше разрешен, затоа што... Еве, јас читам, конзумирам вест. Читам вест, судијата е разрешен. 97 пати се чул со обвинет во рок од неколку дена, кога што после го ослободил од одговорност. Кој сега него треба да го процесуира? Нели обвинителство би требало да покрене некаква си постапка? Ако има основ за разрешување, нели наредниот чекор би бил тој? Или се треба па МВР да прави во оваа земја? И дали МВР има доволно капацитет за да ја брка и
и другата работа, ако не е завршена от партнерите от обвинителството? Видете, факт е дека бройката на луѓе кои што ги имаме во Министерството за внатрешни работи, вака перцептивно гледано, е огромна. Имаме 11500 вработени во Министерството за внатрешни работи. Уште по-поголем факт е дека на одредени работни позиции, каде што е најтешко, најмачно, најмногу треба да се даде резултат и така натаму, бројката на луѓе кои што работат таму е катастрофална. Факт е дека наследив една систематизација, едно законско решение кои што се катастрофални од аспект на позиција на соодветно менаджирање на ресурсите, човечките ресурси со кои што располага Министерството. Одредени позиции кои што се, да речеме, покомотни, се пренатрупани, а одредени позиции каде што се бара повеќе вложување, повеќе енергија, помачна работа и така натаму, се оскудни со човечки потенцијал. При тоа систематизацијата, законот и така натаму не ми дозволуваат мобилност без да при тоа бидам подлежен на судски постапки. А судски постапки не сакам да предизвикувам, заради тоа што не сакам да го правам она што го правиле они од предходно. Е. Малце комплицирана ситуација. Треба се смени закон, треба се смени систематизација, која што ќе овозможи соодветна мобилност во рамки на Министерството. Оние работни места кои што треба да обезбедиме поголем број на луѓе, да ги релоцираме на тие работни места. Оние работни места каде што има преголем број на луѓе, да ги искористиме за овамо каде што немаме доволен број на луѓе. И кога еден насет ова балансер некој ќе ти додаде... Еден од секторите кај што имаме проблем од аспект на човечки фактор, особено е делот на организиран криминал. Особено делот на финансиски истраги. Туку особено кубуриме со луѓе. И друг дел каде што кубуриме со луѓе, најголем дел, СВР Скопје, во делот на оне кое што го велиме сите, видливост на полицијата на терен. Најмали се бројките на полицајци на територија на СВР Скопје споредбено километр. Со предвиденост на бројки во рамки на систематизација. И тоа така се било со години. Ти најави дека има оперативна акција, така нова, дека во Скопје полицијата ќе биде повидлива. Која е целта? Целта е, ние правиме и сега соодветни прераспределувања за да најдеме начин како да го зголемиме присуството на полициските службеници на терен во рамки на СВР и во рамки на другите СВР, но особено во СВР Скопје, зошто заради тоа што тука е најлоша бројката споредена со утврдена систематизација. Но пак ќе речам, и тоа е процес. Колку на вистина треба да има, како ќе ја поставиме организационната структура, од каде ќе ја влечеме мобилноста на луѓето, како ќе ги прераспределуваме и така натаму. Мислам, ова, ако сакаме да е системско решение, ако сакаме на вистина да даде соодветен резултат, морам да имаме и системски пристап и да, како да кажам, сериозно да фатиме работа. Така? При тоа ќе се очувате со разно разни обвинувања, нормално. Видите, те балансер, те партизација и така натаму. Ама секој еден сегмент во Министерството, ако не е разурнат, е оставен на ниво да биде разурнат за кратко време. Еве, Сейф Сити како проект. Ајде. Не можам да не кажам дека е одличен проект во делот на тоа што треба да биде во иднина. Не можам да не го кажам тоа. Но исто така не можам да не искритикувам дека не е само ти да ги купиш камерите. Така? Имаме законски проблем. Вајде, тие камери треба да констатираат прекршок, да го процесуираат, па како да го спакуваат, па како ќе се достави, па како ќе се предвиди сето тоа. Приватност, така, па како ќе се заштити, па и така натаму, и така натаму, и така натаму. Па имајте предвид дека констатира сега констатираше, не знам, негде, по бројка, околу 2000 прекршоци на одредени капацитет. Услови кои што ги имавме, предпоставката е дека кога ќе се стави во функција, треба да констатира на територија Скопје, Куманово, Тетово, 20.000 прекршоци. Па што ќе правиме ние со 20.000 прекршоци, констатирани на дневна основа? Ако знаеме дека еден судија моментално има негде околу 3200 предмети и има 35 судења на ден. Чекај, 20.000 за овој регион на ден, пута 30 се 600. Значи, пута 12 не мисли на тоа. Пута 12 се 7 милиони. Не мисли на тоа.
Не, не мисли на вкупно. Богата век. Държава ке сте. Види, ама не е целта, Бог да, не е целта тук казнуванието от аспект на ай сега ние да го пълниме бюджетот. Вчера, по информации, кои што ги имам потврдено, е случена страшна сообраќајка, каде што се загинати повеќе велешани на патот Скопје-Велес. Да, со комбет, превртето. Причини знаем? Не можам да говорам се уште од аспект на... Меѓутоа, информациите првично што ги имаме е дека немало контакт со друго возило. Немало? Немало контакт со друго возило. Не знаеме што се... Добро. Во овој момент не знаеме што се точно причини. Страшна е бројката на луѓе кои што не гинат на улица. Па за време на војна 2001 нема толку луѓе загинато, да, загинали, не знам, 81. Според бе и статистика. А сега ни гинат по 126, по 136, по 140 луѓе годишно. Страшно е. За Safe City сепак требаат законски измени, така, за да може да профункционира тој систем. Мора да имаме законски измени. Системот како што е поставен сега, ако го пуштим утре, ќе бидат незаконски. Разбирам, да. Да. Ќе бидат незаконски. Ама никој не го мислел. Тоа ќе ги опфати. Тука е проблем. Да, разбирам. Ќе ги опфати оние трки со коли, Тесковско, Тететовско. Видете, во иднина. Сега се обидам да се сетам на сите нешто за кои реагираат. Значи, пажете се, ајде. Пак ќе речам, добро е што ги набавиле камерите. Тоа е добро. Ама за да било одлично и да било така што треба да биде, требало да го затворат целиот систем, да седнат да разговараат, да најдат решение, да се измени закон и така натаму и така натаму. Сето ова ние што го правиме сега. А велеа готово е утре други ден ќе го пуштиме во функција. Така како да направи стадион без терен, долу без трева, туку прекрасни трибини. Не, овде тревата е набавена, стадионот го нема. А запалени автомобили? Тоа е нивото кое што ни го остави овој пред нас. Тоа е нивото кое што ни го остави овиот пред нас. Да, не има, види се, мене умот ми оди на 100 места. Пример, ова во Чаире на крај испадна должничко-доверителски нерасчистени односи. Мислам дека е тоа тезата на МВР за покајањето во нога во Чаире. Така е. Палењето на автомобили се случува години и години наназад. Предпоставувам мафијашките банди на тој начин си праќаат некакви си пораки, но ми отиде умот и на тоа да не е па преку тоа. Да не звучи ова сега лудо, но дали одредени центри сакаат да создадат впечаток дека има, бидејќи предизборите зборува, ако ВМРО дојде на власт ќе се вратат тепачките по автобуси, несигурноста, небезбедноста, па сега да сака некој верификација на тие тези да си направи во рамки на некакво сценарио за дестабилизација некаква. Дали МВР има некои такви сознанија можда? Видете, не сакам да говорам пак за сето на црнило кое што го наследив. Ама тоа е факт. И по 4 години кога ќе седнеме да разговараме, 100% ќе има некое запалено возило. И по 4 години ќе има 100% некое убиство. И по 4 години, ако разговараме, 100% ќе има и кривични дела, кои што нема да ни се драги. Така, но, криминалот да, го има, луѓе го има. Ако се нема разбира. Криминал, нема да има потреба да постои Министерство за внатрешни работи. Тоа е точно, да. Ама, прашањето е, што ќе ви кажам јас вас, од аспект на тоа што сме сработиле за тие 4 години? Како сте, што сте направиле дали за сме, го намалите? Дали сме направиле, дали сме пуштиле во функција Safe City, кој што функционира? Дали се намалени бројот на жртвите за овие 4 години? Пасоши, дали е решен проблемот со пасошите и дали имаме веќе, дали го имаме она кое што сме го имали од предходно? Дали имаме, не знам, еве, safe border? Дали имаме контрола на границите? Дали имаме термални камери на граници? Дали имаме дронови на граници? Дали имаме навистина граница која што функционира согласно сето она кое што е поставено и како барање од страна на нашите европски пријатели. Затоа што миграцијата, особено нелегалната миграција, е особен нивен интерес. А ние сме транзит земја. И сега овде говореле цело време дека прават нешто ваму таму, што направили ништо на крајот на денот. Значи, не знам, дали сум оставил како наследство нов објект на СВР Скопје, или па реконструиран објект на СВР Охрид.
или нова полицијска станица во Кисела вода и ставање во функција на некоја полицијска станица во Бутел, која што предходно така стоела 30 години како објект без човек да влезе. И најважното, дали високопрофилните случаи кои што се најавувани, народ ги очекува, ке го видат светлото на денот, барем кога е во прашање мала. И одговорност и... за оние кои што се обвешени. Именно, бидејќи тоа е она што народ најногу сака да го види, дека и одговорност. Редот преку одговорност, дека еве, воспоставуваме ред. Е, за одговорност ќе преку... треба и функционални обвинители. Именно. И особено, особено судови. Чесни и професионални суди. Кои шо не велам, нека ги нема, ги има. Ги има. И можат да, и можат да дадат резултат. Во насока на правда, именно, правичност и интерес на Македонија. Да биде нормална земја. Си кажал дека на дневно ниво доаѓаат многу информации, пријави, докази за бројни злоупотреби на ексфункционери. Мислам на министри и на други високи државни функционери. Знам дека не може детали за некој случај да ми кажеш, но барем на колку предмети МВР работи во моментов од оваа природа? На многу. Многу. Кога може да... И не само МВР, работат и други институции. Кога може да очекуваме... Мене ми е работа да прашам, Панче. Ти не мора да одговориш. Кои ќе созреат постапките, јавноста ќе биде соодветно информирана. Добро, до тогаш да веруваме на наработ и на желбата и на ова другото што го гледаме. Па за разлика од овие претходно лажовиве, што би рекле некои мои сограѓани, мислам дека имаме кредибилитет да ни веруваат луѓето дека работиме чесно и професионално и посветено и дека сакаме да ја нормализираме држава. Затоа ни ја дадоа поддршката во оној огромен број како што беше на последните парламентарни избори. Ми еве да речеме локалниве за брзо ќе се тез за тоа дали владата се движи во правилна насока, дали локалната самоуправа се движи во правилна насока и така натаму и така натаму. Вчера го најавив твоето гостување, замолив некој доколку има некое прашање слободно да постави. Давид прашува до кога Вилма ќе шета по улица со обезбедување, кога планира обезбедувањето да ја го укине. Не знам дали ти дозволуваш, не до... МВР ли прави проценка, не прави проценка? Безбедносна проценка прави друга институција, односно Агенција за национална безбедност утврдува дали постои или не постои безбедносна проценка, а Министерството за внатрешни работи постапува согласно подзаконски акт, кој што во случај да е утврдена одредена безбедносна проценка, е должно да постави на одредени VIP објекти, односно објекти, субјекти кои што има опасност од од било какво загрозување нивно, да се грижи соодветно за истите. Зависи, Кацарска беше се почувствува загрозена по безбедност, бидејќи некој опцул. Па имаше и случај околу тоа. Министерството за внатрешни работи не постапува врз основа на чувството на субјектот кој што е предмет на заштита, туку постапува по безбедност на проценка на законски надлежни институции, а тоа е АНВ. Бубе. Подитно да ги прочисти редовите во повисоките структури на МВР, затоа што и да продолжи со исто темпо, так, предпоставувам ќе има кој да ти прави сопки и кошници, да се надоврзам на овој наратив. Се сретнали со многу сончогледи од како стана министер? Види, многу ми е битно што во рамки на Министерството за внатрешни работи се уште има професионалци. Тоа е вака најбитната работа која што можам да ја извадам како заклучок за изминатиот период од аспект на внатрешни работи во рамки на Министерството за внатрешни. Искрено бев многу поголем скептик пред да влезам во МВР. Но од денешен аспект словно можам да констатирам дека се уште има професионалци кои што си ја сакаат Македонија, знаат што треба да прават, имаат познавање, имаат емпирија и имаат надеж се уште дека Македонија може да биде убаво место за живење. Така да треба да се стремиме во насока и се стремам во насока заедно со целиот мој тим да ги зајакнеме професионалните капацитети на полицајците особено. Заради тоа ќе го вратиме средното полициско образование,
во трета и четврта година. Се надевам дека тоа ќе биде проект што ќе го отпочнеме, односно ќе е функционален со почеток на септември 2025. Дали ќе стигнеме, не знам. Може би ќе не фати 2026, но се надевам дека ќе биде од 2025 понатаму. Ќе имаме веќе образовен процес, средно полициско училиште, трета и четврта година. Ги изголемуваме бројот на континуирани обуки кои што ги вршиме во рамки на Министерството. Центарот за обуки се реновира интензивно, она кое што да речем било стајано во втор план, трет план, пети план, десети план предходно, сега е во нашето функционирање во прв план. Сметам дека ако сакаме да збориме за професионална полиција, пред се мораме да збориме за максимално подкревање на капацитетите за едукација. Така да ќе не биде, Богдан, само треба време. Стаменов Тимче, во Скопје луѓе полагаат по 5-6 пати градска вожња. Што мисли господинот министер? Луѓето не знаат да возат или е нешто друго во прашање? Порано МВР беше задолжено сега пред да постојат тие приватни автошколи, нели, за полагање возачки испити, но предпоставувам алудира на... Еве, јавно сакам да ги повикам. Да. Сите оние кои што во врска со прашањето кое што ги му поставивте, имаат конкретни индиции да се обратат до кабинетот на министерот за внатрешни работи. Има служби кои што соодветно ќе одговорат од наша страна. А да, сум добил слични информации и во изминатиот период од, да речеме, месец ден. На Вардариште што палат секоја вечер, дали може да се реши тој проблем од страна на МВР? Мислам дека не е тоа во домен на МВР, току државен генерално инспекторат. Генерално гледаме да го подкренеме нивото на присуство на полицијата на терен. Да ги обесхрабри луѓето. Не само во Скопје, во цела Македонија. Но пак ќе речам, за да видиме суштинска разлика, нас ќе ни биде потребно еден подолг временски период, каде што со измена на сите овие законски прописи, систематизација, ово замажување на мобилност во рамки на МВР, ќе можеме да го постигнеме тоа кое што и народот го очекува од нас. А тоа е полицијата да е што е можно повеќе присутна на терен. Видете, колку е просто. Да, да, ако имаме ние Safe City, на одредени круцијални точки од витално значење кои што ни се, како добро, што е и ова. Добро. Нема да е толку лесно да палат. Така е, да. Нема да е толку лесно да палат. Односно, многу полесно ќе ни биде нас да можеме да си ги превземеме соодветни оперативни мерки кои што треба да си ги превземеме. Сега чекај. Safe City, иако може да го види овој, да го лоцира движење и така натака, нели? Не може да го казни, пример за брзо возење, но може да го види веројатно, така? Или не? Или може, не, ама не треба да имаме решили камери на поставени на соодветни критични точки. Значи немаме, замислете не се сите точки како покриени. Функционира една, ај нема да кажам која земја. Замислете да имаме камери. Еве се, замислете за 2 години од сега или 3 години од сега во Македонија да имаме систем кој што ќе има соодветни камери на соодветни критични точки кои што дури ќе може и со препознавање на лик да идентификуваат конкретен човек. Што е возможно? Таа технологија постои. Не да е возможно, ја има скоро во секоја една нормална европска земја. Да, да, да. Е, тогаш, со воспоставување на таков систем, ќе можеме да говориме дека сме ги зајакнале истражните капацитети во делот на работењето на Министерството за внатрешни работи. Односно, заменуваш армија од 50.000 така полиција е на секој кеш. Замислете да имаме дрон кој што го пушташ, лета и врз основа на ликот, така, може да утврди дека станува збор за Панче Тошковски. И да даде информација дека Панче Тошковски е таму и таму. Замислете. Замислувам само што ако тоа падне во раце на некој... Епа се... Не, добро, мора да се води... Нормално. Сметка за се, и за приватност и така натака, но кога се бара некој криминалец... Едноставен е одговорот. Да. Честно, посветено... Ќе го завртам максимално прашањето. Максимално вложување во рамки на идни системски решенија. Замислете колата на Панче Жежовски покојниот да можеше дрон да ја лоцира пред 27 ноември или беше минатата година пред да ја киднапираат малата Вања и така натака. Во однос на тоа почна судењето и како правник и како МВР.
беа разменети некои ставови помеѓу одбраната и обвинителството, односно дел од сведоците на обвинителството за улогата на полицијата во откривањето и така натака. Вака, имаш ли некој првичен впечаток после овие две рочишта, три кои се одржаа? Конкретно околу инспекторите, како постапувале, што постапувале? Видете, замислете како е чувството на секој еден член од фамилијата на Вања. Денес. Кога ги гледа сите овие информации, со оваа достапност на информации, у 21 век. Како се чувствува секој еден член од незиното семејство денес? Замислете какво е чувството е. Некогаш јавноста треба да биде заштитена во интерес повисок од одредени информации. Ако лично мене ме прашат. И јас се согласувам. Овој тип морална дилема на предмет, повеќе се согласувам. Ако мене лично ме прашате, не требаше да има јавност. Да има јавност. Заради исклучиво заради грозните детали, грозните информации кои што ќе излегуваат во јавност и кои што секојдневно ќе имаат катастрофално влијание на блиските, особено на блиските на семејствата на жртвите. И заради тоа и постојат основи за исклучување на јавност во рамки на една оваква овој тип на критично постапување. Судијата одби веројатно за да се заштити себе си, за да не навлегувам во делот на коментирање на судски одлуки, само го кажав својот личен став во делот на какво јас кога ги прво нешто што ми текнува, кога ги читам сите тие вести ми текнува вака, прво нешто што ме допира е какво е чувството на мислам колку страшно е чувството на особено на блиските на жртвите. Тоа се вика емпатија. Игор има на при крај сме ептен, сакам за ова интересно прашање, односно коментар има Игор со враќање решенија во Скопје, бидејќи тоа е под надлежност на МВР. Вика би сакал некој да ги синхронизира семафорите во Скопје, би сакал конечно да се ископаат подземни премини за луѓе на 6-7 ударни точки во Скопје. И да се има идеја, полиција до секој од нив, кој ќе проба преку улица да поминува, да биде глобен и карши Тобако 2 во аеродром и пред Народна банка, обавезно да има полиција и за застанување 3 минути на колосек да пишува казна. Ова се проблеми од реалниот живот, така. И знаеш и ти и така натака. Така. Предпоставувам, постои нели цел сектор кој што се бави со сообраќајни идеи и така натака. Така. Се планираат ли некакви интересни зафати на тоа поле? По составање во функција на Safe City, целокупната сообраќајна полиција ќе може да се фокусира и на сите овие други работи кои што се битни за граѓаните. Реално ли е Safe City почеток на една година да почне да функционира или ќе се пролонгира тој рок? Почеток на која година? 25. Нема шанси. Нема шанси. Кога е најрано? Бидејќи од тоа зависи многу работи. Што е логично. Ако ме прашате мене, ја би сакал на крај на 2024 да е, но би бил пресреќен да е на крај на 2025. Добро, имам едно малу комично прашање за реален проблем, ќе ја спомнам, ќе ја сватиш зошто. Вика, во март се сликале за пасош во конзулат во Торонто, уште не ги добили, би сакал да го прашам МВР кога тоа би се случило. И до мене прашање, ако не е до МВР, кога ќе ви биде гостин МНР? Па МНР ќе е гостин утре, така да, панче слободно, ако не е до вас, кажи утре министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски, ќе го прашам ова што Филип Матевски го интересира. Факт е дека оној законски рок кој што е утврден 15 дена од ден на фотографирање да биде издаден пасошот, важи исклучиво само за македонските државјани кои што живеат во Македонија. Треба да се обрати до конзулатот. Факт е дека за македонските граѓани кои што живеат надвор од Македонија или кои што се фотографирале надвор од Македонија, доставата, ако треба да се изврши надвор од Македонија, треба подолг временски период. Та оди преку, не знам, мислам дека дипломатска пошта и така натаму.
треба да се подобри доставата и ке го прашам менера днес. И за, и за, и за нив. Да, одреден период дававме предност, да речем, разбира, на бројки беше... кои што ги имавме овде како проблем. Се надавам дека во иднина ќе најдеме некој подобро решение и за ово. Морам да завршувам со емисијата за крај. 27 април во... беше бранител во процесот. Сега и откако си министер за внатрешни работи, твоите ставови и гледишта не се променети, но функцијата, можноста за делување е различна. Но како пред се како човек, што очекуваш да се случи? Кога може да очекуваме правда? Онаква каква што ти ја барат и онаква каква што и вие нудите како власт. Се по процедура, се по закон. Иако нели владата нема врска со судската власт, но како филозофија на живење го спомнувам. Тоа го барат и луѓето што се уште веќе ќе наполнат полни 7 години за месец ден и ќе започнат 8-та година за решетки. Некој нив малце и подолго. Ова е едно од работите заради која што ми е, да речеме, криво што сум се нафатил да бидам министер за внатрешни работи. И не сум останал во постапката да се борам за... како правник. За дел, како адвокат. Како адвокат. За дел од оние луѓе кои што сметам дека се драконски оштетени. Не само тие, туку и особено нивните фамилии, нивните семејства, особено нивните деца. За работи за кои што чор доказ немаше во постапките дека ги сториле. Но тоа што е, законот е таков како што е. Јас сум сигурен. Јас сум сигурен. Дека правдата ќе излезе на... дека еден ден тие луѓе ќе осетат правдата. Кога, не знам. Не сум информиран во делот на сите оние процесни действија кои што ги превземаат. И дали превземаат обшто. Но во однос на делот од бранителите, во однос на делот од обвинетите, знам дека имаат поведено и пред Страсбург добар дел од нив, да, пред Страсбург постапки. Така да, многу пати сум го кажал ово и предходно, јас сум убеден дека во рамки на сето она кое што е утврдена пракса на Страсбург, овде имаме 100 случаи. А зборува човекот кој што заедно со колешката Павлина Зефиќ се погрижи да нашата фамозна уставна судивка Добрила Кацарска заврши на блогот на University of Columbia како негативен пример на тоа како еден судија треба да се однесува во постапка и ти беше казнен тогаш 1000 евра на тоа судење за тогаш 40 минута до крај само те замолам 20 мислам нема држите за збор на 20 адвокати. Значи, над 40 на решение, пошто на два пати ги носе, беа донесени и бевме казнети заради тоа што баравте од страна на предметниот судија, кој што го кажавте, не баравме подобри услови, баравме основни услови за да можеме да си ја работиме работата за која што сме платени во тој случај. Односно, за да можеме да имаме столче, да седнеме, да имаме биро, за да може кај да запишеме. А при тоа, случајно, нели, во истиот момент, се одвиваш едно од најкруцијалните действија во да, во тоа сведочењето на тој тајниот сведок. Точно. Но со надеж дека условите за секаде... Не казни, условите за не секаде ќе се подобрат и во судовите, и во безбедносниот систем и во целата држава. Keep up the good work, ти благодарам за вечерашното гостување. Беше задоволство. Време секојаш недостига, но се гледаме во првата следна прилика. Благодарам за поканата. Убаво е чувството кога имаш, да речеме, вака разговор во опуштена атмосфера. Да си жив и здрав
и се гледаме во следна прилика. Ви благодарам за вниманието до самиот крај. Останете со Алфа. Се гледаме утре по 22:30. До тогаш гледайте, слушайте, размислувајте, анализирате, излекувајте собствени заклучоци. Добра ноќ, Македонио, главата горе.